Денеска по втор пат ја организираме средбата со струмичкиот бизнис сектор, како што најавивме, секој последен петок од месецот, заедно со претставници на бизнис секторот, на компаниите локални овде од Струмица, кои што работат и гравитираат на територија на општина Струмица, разговараме за предизвиците со кои што заедно се соочуваме. Јас ја користам оваа прилика да ги запознаам со вчерашниот ребаланс на буџетот на општина Струмица, за позициите и ставките кои што ги предвидуваме за инфраструктурните проекти, за капиталните проекти. Дополнително, ваквите прилики се добри да ги искористиме и за средби поединечни, каде што конкретно можат претставниците од компаниите да разговараат за одредени предмети кои што се во тек, а ги имаат низ службите на општина Струмица и секако нивно брзо надминување. Само на тој начин ќе го држиме бизнис секторот мотивиран, оти, како што кажав и на првата таква средба, најголем фактор, односно најголем полнач на општинскиот буџет се токму локалните струмички компании и треба да ги држиме мотивирани и спремни да инвестираат дури во едно такво кризно време какво што имаме сега. Благодарам.